високи од орган го Република Македонија нема да дозволиме да ни ги прекршат. И ќе ги оствариме онака како што ни доликува. Имената решение на мојот покоен татко, Тома Шијак. Браво! Но што на почетокот на нашата државност не може да поднесат да не грее нешто толку моќно како сонцето од кутлеш. И не усмени. Ама може ли на сонцето да му забрана да продолжи да не грее? Но Русија, родена сум, мога може ма ја, но, и да ли... 1922. година. Много sam onaj god se gledat ću. Osnovanje nacionalnog identiteta i kulture vaše zemlje i naroda. Znam da koja vam se godinama nanosila, nisam mogla ostati po strani, jer... ...the Cyprus Agreement will change the name of your country, the Republic of Macedonia, your Macedonian constitution, and your identity as Macedonians. Think about it. Another country will dictate to you who you are as individuals. That's not just wrong, that's evil.